Нема да биде променето логото кое наликува на македонското знаме, кое беше објавено по повод 30 години од независноста на државава и по сите бурни реакции во јавноста. Иако на логото е евидентна слика од знаме и тоа од македонското знаме, од владата тврда дека воопшто не станува збор за државното знаме. Тие велат знамето е светост и не треба да се користи во логоа за прослави. Сонцето кое е употребено во логото е различно од сонцето од државното знаме. Владата смета дека знамето е светост, има специфична државна вредност и не треба да се става во логоа за прослави. Треба да се користи издвоено, чисто, да се истакнува на настани како што и се прави. На крајот на криштата само да се почитува пропишаното со законот за употреба на грбот, химната и знамето. Неголимите забелешки од граѓаните се за тоа дека е промашено македонското знаме кое според владиниот дизајн на логото има 12 краци, наместо 8 како што е оригиналното. Логото е делот на тимот графички дизајнери во секторот за односи со јавноста во владата. Но тука прашањата започнуваат. Кои се тие графички дизајнери, кои се нивните имиња, дали се експерти во областа на хералдиката? Нема одговор на ниту едно од овие прашања. Дали воопшто ги знаат од владата или пак одбрале да биде тајна, останува енигма. Дел од експертите во областа на хералдиката вела дека станува збор за негрижа од страна на оние кои го изработиле логото, бидејќи е недопустливо додавање краци на македонското знаме. Не би рекол дека станува збор за уметничка слобода, да беше друг тип на знаме, да беше друга изведба, тоа веројатно може и да беше дозволено, но кога станува збор за ваков вид на представа, очигледно станува збор за промашување на знамето и како што спомнавте, не е прв пат. Значи, сега јас не би можел да влезам во психолошкиот профил на тој што го правил, зашто и како е тоа, што во основа е небитно. Во секој случај мислам дека станува збор за негрижа. Едноставно за негрижа или неразбирање на работите кога треба да се прават, како да кажеме, работи со кои што произлегуваат од државните символи. Реагира и од опозицијската ВМРО-ДПМН. Барат итно и неодложно повлекување и распишување нов конкурс со прецизни параметри кои треба да бидат испочитувани при изборот на ново лого. Но од владата објаснува дека како и за секое лого досега нема конкурс, бидејќи ова е лого за државен празник, а не за државна институција или државен символ.